Започна светиот месец Рамазан, со сето свое значење обогатено со универзалните човечки вредности. Од денеска и за 15.000 муслимани од Истоков започнува постот кој е обврска за сите возрасни муслимани, како еден од столбовите на исламот. 52-годишниот Фетејч од Делчево не пречека во својот дом, за да ја сподели со нас вредноста на овој 30-дневен пост. Постот не е само да гладуваш. Ако едни од овие работи, ако си лош, ако немаш хармонија дома, ако малтретираш некој, ако, значи, подобро јади. Немој да гладуваш. Постот не е само да се пости, постот е да бидеш љубезен, да бидеш стабилен, да бидеш мирен, да имаш трпение. Во Делчево вратите на старата џамија се отворени за верниците. Младите во последно време доаѓат на намаз, односно на молитва, доаѓат и постат. Постат. Порано тоа го немаше. Инаку Рамазан е најсветиот месец кој е девети по ред во лунарниот календар. Се верува дека во текот на овој месец во 610-та година била откриена светата книга Куранот. Барам од Возвишениот да ни помогне тоа да го правиме правилно, како е предвидено и како е пишено. Значи, околу 18 сати сега ова година, најдолг ден, постиме само во име на Возвишениот, што Он наредил и тоа ние го правиме. Рамазан е и месец на солидарноста, па се помага на сите сиромашни граѓани. Тој што пости, тој гледа дека не е он голем, него голем е тој што створил све. Он е еден што треба да прави слуга на другите, и на Бога, и на луѓето, и да живеат мирно, спокојно, на никого лошо ништо. Рамазан е време на пост, молитва, солидарност и милост, во кој муслиманските верници целодневно се воздржуваат од консумирање храна, цигари, алкохол, но и од лоши мисли, идеи и дела. Сите овие димензии на Рамазан на крајот се кронисуваат со празникот Бајрам.